вечер ви благодариме за вака скромниот аплауз. Не, подруго е одма. Браво. Глам си давај вака аплауз, на секое второ. Ко за задуша беше првиот, ама ако се најде. Вечер, прекрасно. О, о, преубо. Почитувани дами и господа, добре дојдовте. Четврта вечер, Самар Комеди маратон, нарачан пијачки. Некој сака да најавите епизода. Чекај, од сега ќе го имаме првиот. Гледај сега. Го немаме, продолжи, роднино, молим те. Фала, претседателот на Здружениево е ова, Никола Силјановски, аплаузи за него, бе, молам. Кој ти опоранува? Прекрасно. Добре дојдовте, Нитро Цвај лајв шоу. Аплауз тие што знаат што се дешават во ова шоу. Чисто да. Добро. За останатите кои уште сте во мистерија, значи, немаме ништо спремено вечерва. Апсолутно ништо, така да парите што ги дадовте одат во хуманитарни цели. Преубо ми. О, 300 денари. А вие исто така, ценети дами и господа, ќе бидете учесници оваа вечер, така да на кој ќе му се паднит, ќе ни се придружит овде. Аха. А гледам веќе дека некои се пријавуваат полека. Ќе се дружиме, лабаво е, така да ќе се потрудиме сите да си поминиме убо. Роднино? Шо, така? Да, нормално. Толку. Нитро Цвај, значи тоа е концептот. Ќе почнеме полека, аплауз само давите и кој се чувствува така, чисто да видиме статистички со кој имаме работа. Добро, во ред е, ако модерни времиња си се, во ред е, кој како што си љуби, та аплауз. Господа, да ве слушниме. Брато, не саќам да си имам никаде. Во ред е. И ако, зошто? И сега сите останато. Ама и во право е, бе, брат. Да. Шо било тоа? Роди се и одма пол одбери. А види прво. Разгледај. Може и сакам да сум пеперутка. Прекрасно. Добро, гледам, имаме и малолетници во публика, така? Имаме, а, браво. Детево со кого е? Фино, да. Вака го кажа, не помина со петка. Да, да, да. Те носам кај едни пред пензија, што се. Од Охрид сте? Колку година да нема да учи. Од Охрид, да. Од Турајца. Прекрасно. Браво. Роднино, гледаш? Да, гледам. Е, тоа ме предизвик кога се кажи правилно имево. Курајца. Е, как не, а, не ти да се поднаешиш, како глава? Млади ве си викат, кој е тоа, шо е тоа? Ти мора знаеш шо е тоа, Курајца? Локација е, во секој случај, не е. Не е. Нешто друго. Место паднатини Курајца треба да е уствари тото. Година побројни да сме овдека. Сега, сингл некој, низ публика со аплауз, сингл, што не е страшно ако е некој сингл. Не, сите сте Нема, сите сте. Сите сте видени Курајца, значи знае да. Е, нема. Што поиш Курајца веќе нема сингл. Така е. Враќате тројца. Сингерица е таму. Она е од плодност од Битола, Курајца те вика. Курајца, Од Битола. Курајца виза не даде. Само трауми. Лоши спомени. Ле, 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 прекрасно. Првото шоу на маратонов ни беше во Опеница. Почнавме после. Најако ми е кога ќе го кажет литературно и на знакон, што значи тоа Опеница? А ова како не? Опеница. Молим те. Те молам. Ко сега, на пример, од Велме, як си, да бидит Велмевица. Така ми дојде, заш сум од Велме. Не знам дали би мене бид нешто. Е, таму преовладува машкиот пол. Предна половина. Да. Ето и сам кажа предна половина. Јас сум од Лешани, кај нас се тепат жена. Мислам, општо има тензија има во фамилијава, не дека тоа некогаш беше. Видов една слика за татко ми од некој албум во црно-бело, тоа беше во колективите, што викаше Чико Драган покојни, да. И викат, и сега сликава фамилијарна, маживе седат, жениве ко мутајци вака стојат. Викам на стариот, овде рамноправност, викат, па сега, некое време, не важи сега. Јане и Цане се пензионираа. Вика, не ни знае кои се Јане и Цане, ама тие се ко Кирил и Методи, така. Исто. Овие само се Исто. Мешани, да. Исто, само место глаголица, шакламица. Ако ве бенди са моите, слободно направи. Така, верете. Една сума, молим те. Една сума со барум од триве златни места. Си сингл кроз животот, ојш ку Рајца за да излезете двајца или тројца. Ојш ку Рајца за да излезете двајца. О, поета! Не, бе. И од тука замениш, кај сега, кај беше? Аха, ако на Пеница. О, не. О, Пеница. Второ место бе од ку Рајца, ојш Велмеј, ако не те бенди со женава, ако уште се мислиш дали сакаш да ојш на кај женскиот пол или можда уште БМВ треба возиш. Наједноставно така да го објаснам. Не помина шагава, право одлично. Не, не помина, само на друго ниво. После, ако Невевчево не се погоди, на пример, од Варош и не слушаш, ојте Лешани да се превоспитате. Еден ќе го јај. Извини што го паѓам левелов. Не, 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 во ред е. Во ред е, јас Да. претходно успеав во животов и сега сакам со тебе работам за да се осетам како обичен граѓанин. Зашто така? А не можеш во небо во цело време. После македонски народни приказни, сега само надолу. Ова е подолу од македонски народни приказни. Ако ме сваќаш. Рече, жена таму се тепат. Не, ти така рече. Абе, тоа било нека. За Лешани. За Лешани, за Лешани. Демек, не смее та да го дајт приќето, треба да и го зема. Базично. Да, и мене Да не се ти шлајфер, не. Па! Ама во такви ситуации кај што било, пример, 1500 година, кај што тепале. Памтит, брат. Сега, пример, на Морис гледав кој беше покојна и таа. И не вика некој, на пример, од машкиве или некој брат, браче, да рече, абе, нема овај, и тој се кејфат. Утри таму, мајко, не одеше на дрва денеска, плаче, и скини ја тука. Страшно. Денеска го нема тоа, денеска го праиш тоа. Нема. Маденцата. Умреа тие И времиња. Тука и дризол. Умреа. Што и нормално. Сега испаѓат кој јас да го бустам дека треба да се прави. Апсолутно не. Не, не, отвори, отвори, не, не, до затвор, не лети ја сцената, на. Земи, вози, мајсторе, зашто ти сум јас? Ќе истастат некој 9:30 ти да не цајкали овде, ќе си уште дома вечер на клецање, пример. И јас сам Чуте, Господ. Ако не дома на клецање, ќе те имам кај тебе дома на клецање. Ќе ме држе чандарија, вака, да, да, само да подвлезеш од Велмеј после. Да. Велмеј не, немат клецање, таму бриз се зема. Иначе, за ваша информација, тие што не сте просветлени, Велмеј е едно од првите места каде што имаше геј парови. Да, и беа цајкани, меѓу другото. Не, не, не. Значи, ем геј, ем со лисици, ние шо правиме, ма. Низ Велмеј. Појди клецни ко тебе ко така. Извини се, ама мислам едукативни се содржиниве, ќе признаеме. Пак да не учиш. Е, зато требаше општество лекцијата да се повтори. А не сега овде братучен да го гледа. Навечер низ Велмеј кој ќе помини, згаснато све и се слуша само вака. Кај што ги вади. А Велмеј прво плоп се слуша, па после добро вечер. Чекај, чандари да дојде тоа. Да. И кај ќе го ќе менви Алтанов? Вака. Прекрасно. Не, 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 живот, живот, живот. Е, како не спружи некој на орање. Прекрасно. Иначе, досега во Нитро Цвај, претходниот пат исто имавме овдека лајв шоу, добивме повик, интерактивна е содржинава, добивме повик директно од лик преку Вибер, не бевме свесни ние од Идризово. Така да, сѐ е во игра вечерва. Ако ѕвонат телефони, не ги гасете, слободно дајте ми да си направиме. Како беше опасен кога напали да ни се јави вака на тајнито. Вика, види, не е во кревање. Прекрасно. Ќе почнеме со, вака, со интеракција, да, така? Да, да, прво, да. Ние нормално дека даваме шанса на доброволец некој да не му се учествува вака. Зашто секако ќе одбериме. Што не беше претходната епизода, пошто имаме веќе овој ко секта се, не можеш да кажеш, не можеш да изненадиш. Секој е прво шол тука. На. И то стружани. И то стружани. А, на, и вас ви го поскапе, намети се, разбрав се, 1200 денари легалка, да видите како сакате сега. Намети во прв и ту во прв. Што, 1200 денари легалка? Легалка во Струга. Како, еве ти оригинално Струга, што само вие ќе патите во Охрид? Со си гаража влегви тука, во цената, со си парцела. Господи, со си фарој за Пасатот, вели што. 1200 денари, брат, не ќе станам, не ќе си искапам во денот. Нема да мрднам од на лежалка. Кога ќе дојде овој во 9:30 ноќеска, ми рече, брат, готово, бега. Не, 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 да тоа лежам. Готово сум сега уште. Ќе лежам и температура ќе кренам. Ќе почнам да кашлям. Добро вечер, победа. Добро вечер, да, добро. Прекрасно. Дали, како професор, како на Спомнавме лежалка и одма дојдоја. Ви, ви, ви. Од лежалка се дојдени. Од Струга идете? Да. Видов, еве кој има пари вечер. Видовите, братовче. Видовите. Повелете, дали имаме доброволец, некој? Да не дружи. Или доброволка, уште подобро. Не? Немаме? Абе имаме, ама што ќе правиме? Братучет, ќе одбериш или да одберам? Еве се спуштат погледи надолу, кој свет не ги спуштат надолу. Не е толку страшно. Не, не е страшно, не. Вервете, од овде поуба е перспектива. Да. Вие сте поубави отколку нас, така да. Да, мојме? Да. Мојме. Братот да повели, со најубавите чорапки на светот. Не. Не ти. Микрофонот, ве молам, брате. Леле, како е? Ај, добро вечер. Ај, добро вечер, повели, представи се пред луѓево. Јас сум Лука Доленц, ме знае како Лука ДС. ДС? Да. Што значи ДС? О, па, да, Дизни. Не, ко мал сакав да си измислам сам надимак и успеав во тој, сега сите ДС ме викаат. И замисли на смоки уште да те става. Ова е. Ама ДС имаат конкретно значење или само Имаат, имаат, ама тоа е многу тајно значење. Аха, и демек ние немаме заслужено овде вака да ја дознаеме тајната. Не, не, прво вечера треба да ми купите, после можда ќе ви кажам. И така. Брат, како што гледам, тоа ќе ме кошта. Ај нешто да се договориме. ДС. Години имаш колку? 18, скоро 19, да. Браво, да. Е, ова ми е најако. Браво. Old school е, братов. 18, скоро 19, на крај 24. Да заокружиме, 38. И вага сум, уствари јарец. Ако не и боровница. Убо што ни конвертираат во децении, татко ми е таков. Има сега напред 70, во 11-та деценија, влезе. Човеков магично, само за него тоа си значи. Осма деценија, тоа ти е, до, не, 110 вака рачунат, али убо е, убо е што не си таму, сакам да речам. Живамера. 110 живамера. Живамера, да. Минимум. А, добро, муабетов овде е, ние овде имаме спремено букет прашања, многу секси, не се тешки, не се за со сите бетки. Сега ќе се охрабрит сите. Ќе можеш да си извлечиш некое прашање и муабетов ќе продолжи. Името како беше? Лука. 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 Стар човек сум, Лука. Имај обзири, повели си. Што има разлика помеѓу црно и жолто? Едното е црно, другото е жолто. Ма не кажви. Од кој предмет не можеш да се одделиш? Повели. Од кој предмет, Лука? Физички предмет или на школа предмет? Не, само психички предмети ние овде поштоваме. Што по психички предмет, то поубаво. Добро. Ако е Како да не е, брат, предметов физички, молим те, Ама не, мислев дали етеричен да е предметов, на пример, надеж, гледај колку убав предмет. Добро, муабетов ми беше дали од средна школа некој предмет или предмет физички? Што ти е тебе пофетиш што? На пример, јаки чорапчиња. Е, тоа ми е. Ова вака стил е сеа или нешто казна имаш добиено? Не, не, немам казна добиено. Walk of shame, шо е? Не бе, прашувам, море, јас сум ограничен човек. 83-та сум роден. Само со самоглас. Тогаш, да. Зато прашувам, не знам младиве како функционира. Зато прашувам. Не знам. Фаца е аутфитот, во секој случај. Убо шо не можете да видите. Ево. Со пајчи. Ми го, братове, ми го. Значи, бенч креват 180 кила. И долу малце пајчиња. Да. Ама не можам секогаш да сум сериозен. Баланс во животот. Значи, колку и формален да сум, овие, на пример, на матурата ги носев чорапчињава. А, за сум по... Шо сам? Ова звучеше како матурава да ја имаш поминато пред 25 години. На Титан. Матурата. А реално пред 15 минути беше матурава. 18 години има, да, така? Да. Уште на 18 се прави матура? Да, да. Голем, само 14 му праеа него. Добро, со осмолетка е. Со осмолетка. Со осма, неписмен остана, кутринец. Ај, доста за мене правиме муабет, шо е кофе? Е, време на среде, јас сум. Не, не, уживај. Еве, вака ќе се. Вака. Чекај, ќе ве скријам малце. Чорапчиња викаш. Да, брат. Чорапчиња. Чекај, прашањето, извини, шо беше? Дај конкретно. Шо беше прашањето? Од кој предмет не можеш да се оддалиш? А, одделиш. Добро. Значи, од чорапиве не можеш да се одделиш. Не, не може. Не само од едни, имам повеќе. Значи, медвење чорапиве никако. Не, не, имам многу голема селекција на чорапи, на јаки чорапи. Девојка имаш? Немам, брат. Не, не, затоа има чорапи. Чорапи, брат, тоа е поважно. Немој све, братуче, во животот имаш. Јас имам два пара. Или имаш девојка, или чорапи. Човек со приоритет сум ја. Ти, на пример, немаш чорапи. Нема. Вакви немаш. Нема, нема. Затоа имаш девојка, жена, така што има. Остава, затоа. Со пајчиња не. Таја има чорапи? Има. Со пајчиња? Со пајчиња. Значи, само јас кикснав во друштво. Ќе ти дам една. Јас гаќи имам, на пример. Со пајчиња. Само од пердуиве многу. Добро, и кој најаки вака? Ова е најакиот модел? Ова, па не, имам многу, не, немам најак модел. Сите ми се јаки. Имам некои побазични, со по едно Базични, колку интересно. Што значи базични? Да се поедноставни. Едноставни, се извинувам. Да. Не, не, ако базични. Ма него Gen Z сум јас, такви зборови користиме. Што сте? Што не постојат. Што? Gen Z. А, Gen Z, А, да, да, да. Види сега. Не бе, Тоа е базични супер. постои. Овие само со пајчињава во публика внатре имат двајца батоци за кои што татко им е лавџија. Немој да излезеш пред него со овие, го ваѓат ганот и овој што ти треба вака. Ќе туркаш метален предмет. Ти дур му објасниш, така бе, кај се овие? Ти дур му објасниш дека се чорапи, тој веќе солярката матер, пљас! Плюс со плава позадина. О, како му нишани, шо, о, Тирекс му влегли. Сос и пармезан ќе ти ја одземе. Ама не, 18 Многу, години. Многу, не можем просто да од воодушевување, мислам, колку небазично делува. Веќе базични се. А, базични се. Едноставни. Гимназија заврши. Не, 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 извини. Не. Избрзав. Не, извини. Ти нема, бај, во ред. Молим те, Не, не. побазично да задржиме. Ти кажам, само со самогласки пуштај му. Ќе свати. Извини, кај заврши? Муц. Муц. Ово е муц. Ово е муц. Ово е муц. Не, порано беше Мултон. А сега е ово е муц. Ау. Еј, немој само фризерка да има завршена таму. Не, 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 не. Мехатроника. А, од јакине, они, овие се. И сај го, молим те, одма. Мехатроника. Бола, бола, бола. Кој ти предаваше? Оптимус Прайм? Мехатроника! Шо е тоа, бе, брат? Тоа е, брат, од све што се учи во Муцон. Од све, тоа не е тоа. Не, не, од све што се учи во Муцон, во едно, И 4 години све учевме и ништо не научивме. Е, ова е најако. Респект. Предвижно ова е муж. Неписмен, учиш и излегуваш збунет. Подруго е. Омилен предмет дигитроника. Од се што се учи, како рече, од се што се учи во Муцон, се? Во едно. Во едно. Во едно. Во едно. И што се учи, на пример, во Муцон? Се. На пример, машински. Добро. Така, сите машински струи. Треба главон. Е, така. Познато. Информатика. Малце од Word 2003, ај сега да не возиме. Добро. Да. 2012, извини. А сега ОЕ-МУТ сме. ОЕ-МУТ сме сега, ОЕ Сме, сме, 2.0 МУТ. Добро. Да. Само физичко остана истото. Значи, машински, информатика, електроника и електротехника. Затоа не знаеш ништо, уствари. Ќе ти ги помешат некои 20 страни од адвокатура, 15 страни од шо има, не знам, од Не знам, ти повеќе се разбираш. Затоа сакам да го гледам, го гледам, и јас сум Муцон завршен. Јас ко глуп некој економски се запиша. Глуп. Ајде малку само. Не, извинете. Вие нето дружете се. Да не. Добро, имаме добра екипица од Муцон овде. Имаме повеќе ги. Мафнете, овие информатика се. Кој што рече, кој Еден од нив познат ми е, ги беше во претходната со епизода. Лаптопот што му го дадоја. Да. Што така? Добро. Мехатроника. Вака ги дружи да не се погубат негде. По тројца ги пуштат од подома. Мора да се дружиме, брат. Ама крена левел Муцон, стварно. Како што се осеќаш, брат, така, не ти се мешам во животот. Сега, Батуле, ти од кај мене ќе влечеш едно прашање. А, овие се. Повеќе, било кое. Едно црно. Едно црно, ајде. Ете ти така. Црниот братуче. Најболна повреда ко мал, мала. Ко мала. Ко мала, може. Ко мала, Свети Климент учев, на високо. Само по елитни школи. Да, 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 сега. Значи, Климент имавме пред влезон едни вакви решетки ко за точко и ставање. И јас ко мала, мало дете, што не знаев шо правам, се качив на нив и сега си скокам напред-назад, напред-назад, промашив една дупка, уствари ја погодив дупкава. Ја погоди, ама ја промаши. Да, да. Да, да, ја погодив дупкава, паѓање на бетон вака со забиве. И така, десниов кец ми беше скршен на 16 парчиња. И а овие да, шај ме појдено да видеше и влакно некој да не. Да, да, и снимка направив, тоа беше лом направено. ХД. ХД, ХД, ХД. И ништо, треба операција да ми прават, одвнатре да ги стават скршениве делчиња. И сега само ова ми останато. Забов, што се гледа. Од тогаш прекарот беше дс. Да, да, малку после тоа. Лука, фала ти, брате, многу. Спонтан аплауз за првиот оваа вечер. Многогласен аплауз за храброста. Браво. Сега ќе продолжиме со сектава од Муцон или не? Не, ќе смениме малку. Ептен ќе се дозбуниме, јас знаеш дека не гледам, ќе се свртам навака цела вечер ќе стојам. Ќе посмениме малце сега вечерва. Важи, важи. Договорено. Договорено. Ако ќе речеш ти си газда, земи, вози, нема проблем. Договорено. Да. Така не е толку страшно, сака некој да се придружи со прашањава? Не? Не е толку страшно. Не, не, аха. Добро. Вие кај имате завршено или немате завршено? Имаме. А, браво. Повелете. Повелете да дозавршиме, молим. За камера. Здраво и со микрофон. Ете така. Здраво. Здраво. Тоа е прашањето. Кај имате завршено, ако не е тајна? Ако е тајна, ето. Гимназија, за жал. Ја, извини, извини. Ја како едноставно, кај имаш завршено гимназија? За жал. Ама за жал. Зошто за жал? И ти си збуната? Многу. Ако во ред е, уживај, ќе помини. Ќе помини. Можеш да ни кажеш прво како се викаш, ако сакаш, ако не, лажи, ти е гајле. Софија се викам. Софија, здраво, Софија. Здраво. Јас не се викам Софија. Знам како се викаш. Океј. Ево го. И братуче ти исто така се вика, ако не знаеше. Да, Софија сум и јас. Да, исто. Да, две Софии, двајца Николовци на сцена моментално. Четворица на тросет. Ево го. Да. Софија, зошто за жал? Па, Ко разочарана некако си. Па, ко одев на факултет, сватив дека А и ништо. На факултет ојде? Нормално. Добро. За просталича? Со тебе се? Зошто вака, мислам, јас не реков дека е проста, реков. Што имате вие? Кај генерација сте, така? Зашто Не, овие се пензионери. Ама овие ја буште цело време. Добро, Софија, што студираш? Или ше? Финки. Студирам М. Океј. А, С, Л, П, Л, С. Јас таму сум останал. Во МИРЦ. Знаеш што е МИРЦ? Знам. Знам. Жал ми е за тебе. И мене ми е жал. За мене ми е жал. Тоа е. Финки. И како? Финки? Фино. Фино. Фино, ко финки. Фино. Да. Не можеме да Што е професијава там поконкретно, просветли ме. Софтверско инженерство. Извини, извини што постојам, мехатроника. Софтверско инженерство. Секој работен ден од 8 до 16. Јас утре ќе да побарам повисока плата и е веќе. Колку појако звучат море професииве што ги имат во денешно време Джензиво. Јас завршив машински, затоа не ми го рачуна никој. Ништо. Машински така и се чекат уште нешто. Викам толку. Е па ништо, следниот облак пак не. Не, ништо нема над тоа, нешто малу ко за појако. Сега шема. Нема тоа овде, брат, за да го објасни, треба ти избор палета на зборови. Сваќаш? Може ова. Јас кој зашо заврши драмски. Ко, Јас, да. Не, така? Не, ником, глупо е некако. Глупо е, виждаш? Исто, исто, исто. Не, многу е јако. Фала, Софија. Многу е јако. Фала ти. Ама не ти вика за машински, не баш. Софтверско инженерство. И ќе работиш како програмерка? Се надевам не. Како софтверски инженер. А што е разликава, извини? Голема. Просветли не сите. Па програмерка може да е секоја, а софтверски инженер не може да е секој. А. Не, не, друго е. Јас само сфатив следново. Цело време, ојш гимназија, не те бендиси. Ојш на факултет, не те бендиси. Во погрешно, мислам дека ги инвестират парите. Само мислам, таков впечаток. Ојде гимназија, те бендиси, на факултет. И сега, пак нешто нема да е, значи, пари, побо на Милан да се уплатеше двојка ти. Јас не знам кој ќе се исплатеше, вака некако. Можно е. Софија, хоби некое имаш вака што е интересно? А финки хоби? Реално. Имаш или не? Немам. Нема. Ќе ти најме, до крај на вечерва, ќе ти најме. Ќе ви бидам благодарна. Нема никаков проблем. Са вака. Ќе растуриме. Аде, тастатура знаеш како е? Не мора, те молам. Извини што не ни се многу софтверски овие, аналогни се. О, софтверски инженеру. Инженерке, како е правилно? Љубоморен е на инженери. Сака да биде инженер, преска се петлеше. Има време. Ајде ти се молам. Има време, волја не. Поведи. Не таја. Се зезам. Се зезам, жено, немој да дозволиш некој да ти диктира во животот. Поведи. Браво. Прекрасно. Што викат? Дали имаш праено челнич да мирисаш гадна бубачка од инсектариум? Челинџ. Аномалија? Црни се како иднината. Оптика аномалија ти од овде. Ништо, вака. Мислам, не е таја за осудвење, коле ги принташе овие, гледаш изгледа. Прво го испринта и после му направи вака, најака. Љубоморни, така? Челинџ. Челинџ. Дозволи. Gen Z збор. Да. Да. Ако? Челинџ. Абе, ако нема Предизвик да. Дали на има македонски. А? Јас се извинувам. Вечерва во програмата сме со Блаже Конески. Нагалено ќе го викаме Мисирков, повелете. Дали некогаш во вашиот личен живот сте правеле предизвик да мирисниш гадна бубачка од инсектариум? Не. Инсектариум, вака да ти објаснам, не е тоа дигитално. Тоа е како Холокаустот, ама за бубачки. Не. Добро, Опширен одговор, ви благодариме. Ќе најме некое поелектрашко прашање. Чекај, сега ќе Софтверски бе, братуче, Софтверски, сега со Исте и од тие, од по мехатроника. Сега имам, втор дел. Имам, мислам дека. Што се? Еве, ова и на USB иде директ. Повели си. И ова е штампано. Прочитај си било што. Како што ми ти одговара. Да не се мачиш. Дали имаш скришно место? Не се мисли на хард дискот, се мисли општо. Во универзумот, нешто да имаш подскриено. Например, на братучет скришно место му е бемка на од она страна. О, никој нема да ја види. Таму клучот од дома го чува. Се туморот иде до давно. Сега. Добро, братуче, добро, братуче, ќе помини, ајде за многу години. Резултати со со крв оние печатине што беа порано. Иначе, љафтаме ние во меѓувреме за ти да размислиш. Да, да, уживај, не брзај. Види си, да, да. Не знам. Со тоа што јас имам само крв, немам печат. Како било? Нема скришно место. Јас порано кога почнав да пушам цигари, си ги криев цигариве, дур не ме фати и после тоа не беше скришно место. Имаше вишок боксови. Кој е минимумот бе за да едно место биде скришно, на пример, колку души треба да го знае? За да е скришно место, само еден треба да го знае, така? За да е скришно. Да. И ако се двајца, не е веќе скришно. Не. Шеринг има. Софија, повелете. Две сум зела. Шо? Ништо, прочитај ги двете и искомбинирај си. Шо? Ова е прашање. Не знам дали во животот имаш сретнато со таков Прочитајте го, ве молам. Настана драматична пауза. Ова е од братуче, пробвам да му најдам смисла. Црв ти барат да се јавиш во прва помош и ти ѕвониш, што ќе им речиш? Ова е моето алтер его, ова јас не го имам пишано. Не валјда да се сеќавам. Ај, уште Се имаш јавено некогаш на брза помош? Да. Да. По кој повод? Кај Рибнион онде ми падна еден човек. Така и само Во шо, во киндер јајце? Доста тебе. Ѓубренца е. Има да се јавиш, така? Да, и Падна човек? Падна. Ама не ти падна тебе, тој си падна. Тебе падна. Ти го што му правеше за ти падне? И? И дур ми текна на бројов од брза помош, јас така На кој број ти текна прво, вака? Четири. Сакаш да ти кажам најсериозно? Најсериозно сакам да ми кажеш. Во такси ѕвонив. Еј, ако има некој слободен, ами дајте некој. Нормално, сега ти си софтверски инженер. Нека се бавиш сега со бројови од брза помош. Обичниве смртници што ќе прават? Пратете некој поголем, не можам сама да окренам. Колисница да опатиш, обре, да го однесеш сама. Тоа долго шти некоја жена. Јас долго шти. Гледаш? Гледаш? Одма грешка во чекори. Качи го овдека, со раки ќе влеземе од ватаму, испакни го малце. И готов е. Готов е, така е. Па как па шо лажиш, ако си од Велгошти, не можеш да немаш хоби. Хоби, претпоставувам дека ти е режење бука со режало. Да уживаш. Кубик вака, бе, полека. тука, грц. Алармот на сабајле комот. Ме, ме, ако на тоа не стани. Не, тој е рингтонот, не, не. Рингтонот е на ниски. Пр, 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 пр. Алармот е, стани побрзо. Тој е моминско презиме, Софија Штил. Ако си право, бе, Софија Штил. Јас мислам дека треба и презимето. Дали ја не пише? Презимето да ти е Томос. Господе Боже, како тргна вечерва, лешанци, велгоштани, шо е ова, море, ништо, това или ММА? Сакате после на селска слама негде да седниме? Ајде, што има? Може. Свети Тома. Блакочере ќе ојме. Преубаво. Софија, ти благодариме, беше прекрасна. Ни го разубави ова шоу. Пошто што тоа важи? Да. Многу. Ама нешто ми се. Шубо ми е цела вечер што ми одговарате со да и со не. Многу убо се сеќавам. Ти ова? Аха. Па ме праша конкретно прашање. Конкретно те праша, до душа да. Ама јас сум одговори. Да, ама не можам да се истетовирам. А зошто? За сум влакнест ко пес, заш нема да се познава ништо на мене. Ко во сток сено да земиш да истетовираш нешто. Да остаеш, така ти изгледа на мене. Затоа иначе кошта ќе стане. Каков? Иначе кошта. Молим те, со дофрлање, аплауз. Гледам од преска, пусти ќе. Сопругава лајв е веќе. Леле, да, молим те. Дај, please. Здраво! Здраво! Live from Jazzy! Немој ти затвор. Од кај ми се јавуваш? Чекај. Од Кроација. Чекај, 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 стој, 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 стој. Од курту, а? А, од каде, од кај се јавуваш? Од Хрватска. Хрватска. Не, не мораш да мамиш, во ред е, ако си излезе, од дома рече се јавувам. Дома вака е? Јас ќе одржам, стави го микрофонот долу. Ајде! Повели, во програма сте. Од кај се јавуваш? Ако си од Хрватска, е просим. Симона, така? Е, Ивана. Не. Ивана. За две букви згрешив. Во Хрватска сега ден е, бе, или се сноќи таму? А пак се околи сериозно видео. Роднинава, братучет е роден во Риека, затоа вака. Цело вече говори са чежњу и немир. Во Хрватска сум роден и јас, ама заглавив овде, со овој овде. Во Риека е роден, на несакање. Да, Делнице према Пичковце. Многу изузетно правилно место, таму. А, пак се сврти камера. Во Лешани како падна? Во Лешани паднав од кај татко. Ова е, како да падна. Што, кој ден го донесо ја? Ова е чедо ваше, така, претпоставувам, или сестра? А, добро, јас се извинувам. Длабоко. Длабоко се извинувам. Сестро, ево, не, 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 извини, не, не, за него зборувам, вие, не. Еве, супер. Брате, здраво. Ќе му се представиш на јавноста овде, чисто за да не мора вистинско име да одбере некој. Рандом, како што ти Ова интервју кога е за работа. Е, да, бараме уште еден комичар. Повелете, во програма сте. Не ги бива шегиве негој, според роднинава, и ми треба некој, ама што ќе го замени, да проба. Заглавив со братучет и не можам повеќе. Не може. Не, не сум добар толку за комедија. Сигурно си, чим викаш не сум, сигурно си подобар. Не, не, не. Може, не си добар, ама скромен, да. Овој на ме знаат овдека, Игор сум. Игор, здраво, Игор. Да, 15 години во Данска живеам. И како те знаеш и ти се? А има од Данска овдека, некој, ево, ваму што. Кој се од Данска, бе, молам за аплауз? Овдека? Аплауз нема. Не, не, не дам, ево, лајв стриминг во Данска, ојме? Во Данска. Ако не поканите да дојме во Данска со братучет, ќе ви простиме. Ќе ви простиме, море, наш алкохол на мяско не здрав, значи. Море, сета ти, чина. Јас знам на дански пиво, како се вика. Браво, браво, браво. Се отвори одма, ле, браво, македонски, дански збор. Многу убав збор. А шо е со данскиве расистички сега нагони? Шо? Бујката им ја забрани од пред некој ден. Срамотила си. Германците го воведоа. А Германците 45-та го направија. Како не, Германците такво нешто го Нема, нема врска. Не, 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 Да, гасна на комората, за упаљачи им беше полнење, нема тоа. Него ова модерниве времиња. Вази, шо збрвиш во програма си во Данска? Е, шо, не си полиција, ја бе, шо. Данска полиција да ме лови, сега ќе им дам газ, жими мајка. Најсекси жандарки има. Воде преглед. Види го, сега, значи, порничи со дански полицајки гледа. Доктори веќе помина. Македонија нигде не кажа. Македонкиве не му прават филинг толкав зато. На братучед? Па, очигледно. Ама очигледно и тебе чим се врати од Данска. Шо вака, шо ве натера баш во Данска? Од сите можни земји, на пример, Албанија, Тунис. Шо ви текна така Данска? Па шо знам? А? Стегнати полицајци? Шо имало? И полицајки. Стегнати. Има се мисли стегнати во смисла стегнати, не дава ништо. За Данска си. Не, чекај, чекај, дел по дел да го завршиме. Па да, не подној остајте. Вратите да си го земете таму. Браво ви. Ја, баш, баш љубезно од ваша страна. О, жено од Данска. Поезија отвори, разбираме. Браво. Жандари многу се сеќа. Абе, чекај, Пештанка! Да се соземам, мојата психа бара пауза. Нема рам доволно да испроцесира. Не, ве молам, почитувана публико, опуштете се, напијте се тро од пијачето, затворете ги очиглата, земете длабоко воздух и испратете го шепнете си, шепнете си длабоко во себе. Данска Пештанка. Господи. Тројца Данска. И тој има? А кој е од таму? Да не кажи. Вие со еден автобус да сте дојдени. А? Со еден авион сите дојдовме. А со еден авион сите дојдовте. Задоволни сте? Не собра, е, 250 души збирате на авион, ако не знаеш. Задоволни сте од Данска? Па, брат, не можеме да бидеме позадоволни, 47% скат е. Шо е тоа скат? А, извини, на македонски, данок. Аха. И данок имало во Данска? Не, бе, брате, онака живеете од бело. Врска нема. Во превод, драг. Да. Да, шо драг? Драг. Не, скат значи на македонски драг, да. Драг му е кога ќе плаќаш на државата данок, разбираш? Во превод. Разбирам. Јас И мене ми е многу драго да го платам. Колку посто има данок? Па се зависи спрема бруто, али од 45 нагоре. Ако се пожалите за Македонија. Тоа ми беше младе. Сакам да речам. Само ако речете, у, не можам да издржам, претопло ми е. Врати се, Груевски! Да живее СДС. И тој ојде таму Унгарија, заш повеќе данок се плаќа. Бе, да види како и сега ќе се вратите и ќе ги поевтини сите ствари. А, чекај, се вративте за секогаш, толку? Не, не, брат, на одмор сме, брат. А, се враќате вие, уште ви треби по 47%. Да, не ви е доволно. Да, да. Ако, убаво, убаво, убаво. Браво, да си. Да, хемиски инженер. Леле, значи, од овдека ману ќе ојме со коле да отпиеме барем. Па не предврати вака. Димитро, твај бе инженери, не знам, мехатроници. Како не беше карта 800 денари у печко, мате. Море, братуче, шо е ова, литро цвај или поделување на Нобелова награда? Заседание. Аре, некој мора да има да направи. И шо правите вака вие во Извини, ова ти се сите интелектуалци во Лазаров Award што ме влегоа. Затоа што сте премногу благодарни. Леле, братуче, како го рокна ова. Со доза на љубомора. Во смисли? Дека не си поканет. И не, мора да бидам, не кажам. Не, ја дете, селско сум јас. Дете, но не ми кажавте што ќе се запишеш, ќе порасни. Економски. Да, и мој човек. Те поштова. Душичиње, ова, нема се тоа. Што и да. Економски, после ќе видиме па така. Сендвичара. Нешто. Не, шо би, шо би. Ништо, да. Што било приватно? Да. Како било? Што работи дете? Што било? Градиме зграда, овде, што било? Колку да не е без. Да. Да. Хемиско инженерство, што мислам, што вака поконкретно, чисто за да, заш јас не се разбирам. Како е бе на дански за водород? Хуј! Знам за плин како е на дански. Работиш во Промаја на дански како е? Тоа е вака, ево. Како е стварно за промаја како се вика? Дувни го кичма еднаш кога се осети. Или немат промаја во Данска? Немат. Има ветар многу. Ама ветар не е, ветар и промаја, тоа се срца два. Ама ветар и струга има таму, Охрид имат промаја. Е, им е заборавено врата да затвора во Струга, затоа. Има збор на дански за промаја? Сега не ми теки промаја, нема. Појма нема. Промаја. Не пештански, дански! Дански! Кажи, Се ова веќе фали туште да речеш, ајде, риби! Да, ќе спржнеме. Ќе посеиме! Ќе посеиме! А, посеиме, сигурно носиме, не, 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 не. Данците вика блеса, ела. Како? Блеса, блеса мал. Блеса мал. Да. Блеса мал. Братуче, шо ти е? Блеса мал. По слободен превод значи ме биет колку? Блеса мал, од промаја. Што е? Блеса мал. Че име шо имат во Данска, кажи ти мене, чекај, застани мало. Да видиме шо имат во Данска. Повели. Овој ко за хемиски инженер, таја што е зидо. Прекрасно, одлично. Going live. Може да го... Сега се нашла за Касни интернет. Касни тоа, и слаб е интернетот овде. Да. Не е ко во Данска. Што вика? Дракула за, дали ти има некој заспано во автобус на рамо? Ова беше претходната епизода. Аку, да видиме во Данска како е. Дали има Исто Дракула? Прашање, во автобус, да, се возите по автобуси во Данска? Па има доста автобуси, ама јас конкретно не се возам со автобуси. Со што се возиш? Со кола. Сам си возам. Покажи левел. Џаве, не сум хемиски. Висок Да беше физички инженер, ќе се возеше во автобус, сега вака се возиш во. Значи, во кола некој ти имат заспано на рамо? Да, жена ми многу пати. Кога идеме за Македонија, викат, јас ќе возам и првите 15 минути. Ма не, ма нема, ма како? Ма жена општо е познато дека е будна цело. Ма нема. Да, да. Мами? Ма како? Мами, мами, на 14 минути излезе. Како може да вози? Сега, да, ево, си го барем признал. Потоа е преубаво место за будење. Кажи, да, водата е тука блиско да се. Јас имам закажано будење во Ботон, здрави некогаш. Таму сад на ме Па патот што го прават, каков е, брат? Дали ова, извини, извини, да те прашам, дали, сега и ти си тука, дали заспиват, тргвите од капијава од Данска и како што ја затварат вратава, значи леко кола на совозачко и заспиват. А, баш така, го правиш? Баш така, баш така, конкретно. Контрааргумент имаш на ова нешто? Срамота. Ти не кока, не Red Bull, ме пчела ми треба да те касат на секој за да долазиш. И ќе стане во Ботон ќе рече: „Уј се измори вие со кучко ме.“ Три дена матерна седиште мој мате банан мега, ни граница овој џандаров, обзирни се во Данска, не си ко кај нас овие со куро да те помини дома. Не буди господјата, само пасошот полека дај ми го низ ова, и ондека кај Ботон ќе рече: „Леле, скапна сега две недели ќе треба да се освешта.“ Баш така. Затоа равенки решава попат, халуцинира, ама кој го е, бидеш мора води. Иначе и Белгија е далеку. Зборви, зборви, нека излези лошото. Не знам дали приметивте. Братучед има огромно искуство. Секој понеделник и четврток до Данска оди. До кола, превентивно, колку да е, нема. До Струга, ој не викам, треба да сум буден, молим те, прави муавет. Море човече, ако ти спијат кола, тоа е комплимент за тебе дека спокојно возиш. Точно, тоа сакам да. Нека го земиш воланот да видиш кој направи. Фаран, одма сите сме, што се деси? Баш така. Шо е прекрасно, мислам, да не ме сватите погрешно, возите прекрасно, иако не сум бил в кола со вас. Меѓутоа, претпоставувам дека е, да, така, да, добро е. Да, да. Од Данска до Охрид, колку време треба возење? 24 часа без да Без спиење. Без спиење! 24 часа без кола. Ма немој, ма шо ми кажиш ти, мислам, глупости. Ето, после Струга не можам да, сам ко пукало. Запали го, не, пушти го радионо, а, извини, ме будиш, запали цигарет, не може. Пушти, не може. И возиш сам. И добре си вика, која е поентата на животот? Ова ноти, ау, пичко, како го направиш. Од Данска. Зеде жена да ја тумбат по пат. Од Данска до Охрид 24 часа, од кои што последните 20 часа се во Македонија. Студиозно, да се посети секој чекор на родната грудка. Добро, убаво ви е вака кога ќе се вратите или паѓате во депресија? Најубаво првите три недели, супер. А после тоа си ојде. Така? Не, менталитетот ни убива. Овај, овде? Да, ова. Ма глупост. Абе, овде немаат менталитет. Порано имаше. Оди Куманово да више. И тоа нема, да? Менталитетов Германија овде. А наталитетов Данска. Ај, уште едно прашање, да си излечиш и да видиме сега шо? Аха. Имаш крем за невидливост. Шо би намачкал? Да прочитам. А не, не, ова е најхемичкото. Што ти се измеша во животот. Најхемичкото прашање ова што може ти ни се појави хемиски инженер да го одгадне. Имаш крем за невидливост што би се намачкал. Што може да имат крем за невидливост? Што состојци имат? Моркови 2 кила? Вазелин? Не знам, ти изгледа искуство имаш. Има, може да има. кажеш. Ама ти, јас не правам. Не ми успева, мене ме печит кој ќе се намачкам. Е, во погрешна дупка си влегол. Ама изгледа и ти имаш искуство. Јас пробав еднаш, ама никој изгледа не го има ни стајно. Може, може. И? Не знам, брате, не знам, појма немам. Крем за невидливост, не постои такво нешто. Извини, ние обично во Македонија, пошто немат работи, фантазија користиме. Кај вас Данска друго е. Па спомна вазелин, можда тој крем за невидливост, ако го користиш веќе тоа. Или улје. Не, не знам дали се гледа, не гледам. Вазелин, да, обично, кога се намачкаш, болката исчезнува. Се, и јас имам некакво искуство. Добро, рекол си отвори. Моето е мало. Чисто да. Скоро и да го немаш. Дали повеќе во следната епизода? Би намачкал нешто или не? Не. Не. Само After Sun. Не, ама тој е бел. After Sun? Да, да. Тој е за после плажа. Не, тој е за на плажа. Види кој стил на живот го има во Данска, еј. Не да се мачкаш само дур се сунчаш. И после? Колку ќе изгори. Се има се мој. Најволите крем за пред, потоа, за четврток, за многу години, за братучеден и за Македонија. Е, ние така правиме, брат, овде кисело млеко и после си се лижиме место нарати. Ништо, братуче, кој ќе ми исподи. И малце коперца кај Бемчен, онде, о, бајна. Само на свежа Колку крстајца. Велгошка пие тоа. Е, свежа крстајца нема, баја таа крстајца. Мислам на тарато, бе, брате, ти мислиш. Ова ти е роднино дански рецепт за све. Значи, отпосле да ги направиш работиве. Го правиш тостов, прво го јаш кулено или лебот, после ќе го јаш. Ако не. Зависи ако си на диета. Имаш држено диета? Еднаш имам пробано, ама кратко траеше. И колку тежеше? Диетата или јас? Прво ти. Бруто, бруто. 96. Тогаш? Да. Ослабен си ми нешто. 44. А, значи 2 кила? Скина! Мора, се среди за летово. Мора, брате. Седна и испоти 2 кила. Ако, ако, браво. Браво. Здрав живот, здрав дух. Депресивни се луѓево генерално во Данска или не? Да, многу депресивни и ја сметат една од најсреќната нација. Или од Многу се депресивни, ама се најсреќни. Чекај, извини, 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 одма јас со предрасуди влегов. Да, да. Повели? Ја сметаат така статистички гледано, зашо претежно Данците конзумираат најповеќе медицина за happiness. Виагра за умот. Не беше ви што користите специјални изразни средства за нешто што се вика овде дрогирање. А мора да се задржи таа терминологија. Значи, во Данска, вака сега, да се разбереме, нешто ќе научите. Ако сакате да одите во Данска од дилерот да купите, Копенхаген не е ко Влашка Мала. Не можеш да појдеш, ама не чиш, бре. Не помини. Или, брат, било кај. На пешачки. Не, мораш да појдеш на така кај дилерот, кој е овластен дилер во Данска. И мораш да му речеш: „Добар ден, убаво е времето. Поздрав до фамилијата. А, ве молам, дајте ми, би сакал да искористам неколку грама, како ги рече, медицински средства за happiness.“ Селективно, да. Да. Шприц сами имаме. И белово е одобрено од државата. Медицински гледано. И се вика Данецов Зуди. Од Јужна Данска е тој, затоа малку името можеби делува збунувачки. Да, дурмо. Јужна Данска, поконкретно Велешта е. И на враќање, шолја за Данска, шолја поинаку е од овде. Да, мало не паша. Сама софора. Да, имаш видено Дурмо Турс што носи све од Данска навака? Кој Турс? Кој? Дурмо Турс. О, извинете, ај ти разбирам. Ти што се куциш? Ај, ова 15 години хемиски работи. Дурмо fucking Турс. Јас не се курчам, само сум неинформиран. Очигледно ти се курчиш дека Дурмо Турс ги знаеш, извини. Извини, јас на Classic Company имам останато. Classic Company до Данска со шест стопа, јо. Не оди на прва, со Дурмо се оди на прва. Да дај Господ да купиш за Дурмо Турс повратна и да не ја искористиш. И за месечна да иде. Доста се курчиш, предботувам дека од Класик ќе ви зарибат некој, ќе треба да ве земам оние комбиња на се турени, ебани дотука и назад, без амортизери. Не, може. Се имат полошо случајно и имам учествувано во истото. Е, па, тоа, ај, повели. Од Скопје патував со Classic Company, ком бев внатре, багаж, све внатре беше. Кујна цела. Траумите од шоферов. Висачи имаше купено. Икеа. Тука, не натера да му ги склопиме. Вреќи со компири. Бело робје. Порцеланска пудница. Шо не, све. Застана, направи пауза на стража и тргна. И до Кичево стигнавме. Реална приказна е ова. И му се јави директор, газдава на Classic Company, му рече: „Имаш дете заборавено на стража.“ Не, му се јави газдата, зашто детево беше од другар на газдата. И му рече да го земиш детето. И братов се врати на страна и другиот вика: „Шо правиме, море?“ Иди ми, дојди ми. И му рече: „Ам, тоа е.“ И ќе го побиеш тој одговор, тој факт, некој кога ќе треба, тоа е. Уште една мекица ќе казнете, ај доста се бутери. Ево и братов, пример, мајстор да викне. викниш дома, да ти намести плочките тој како што ќе сака. И ќе се стврднат да му речеш: „Море, лошо ги имаш наместено.“ И ќе ти рече: „Тоа е.“ Што ќе направиш? Ај кажи, што ќе смениш реално? Освен мајстор. Да. Или погледот. Или погледот, долу ќе гледаш. Влези, не собувај се, долу гледај. За да не ги гледаш плочкиве, долу, она, енигматски забавник. Не, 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 за да не го обесиш сатов горе, да не креваш поглед, десно зашолја ти е сатот. Може би колку е 10 до 10, а Како поглед кон иднината. Горе. 15 на 4. Ово ти е во шоуво? Одлично. А во датска? Четврти пат сум. Да. Во шоу. Ама не во ова. Во шоу. Мислам, окей. Генерално, секоја година. Фала за поддршката. Вашите дански пари многу ми значат. Ако, иншалла, година пак. Немој случајно ни да се помислиме да не поканите таму. Тоа би било премногу безобразно. Бе! Не, не, ништо. Абе, чекај, сега сестрава ви праќат пари, а се курчите ви овде, од Катарон, бачитан на море, за да ги, а? Точно, да. Продолжен викенд имаме. Со Со таква сестра, и јас да имам сестра хрватска, ќе имам продолжен викенд, иако не е продолжен викенд. Да, продолжен викенд до четврток трајте, еве, тоа биде. Сабота, недела. Зошто? Оглешани сме. Вие сте оглешани? Да. Го јаде сега. Ние ќе се посватиме. Ако не сме и баџанаци. Лешани, курајца, пештани. Мислам дека не бегајте, има ти од Ова, и за рамне ова, Вие од Силјановци сте и вие. Јоане го знаете, Јоан. Од Николовци. Ау, сони сум. Ојде да се видите и после шоу, море. Ова е готово, стеблото фамилиарно го истаде. Па го истадов. Скри го, срамота е. А, уште она, Никулец. Уште едно прашање и ќе мора ти да привршиме, толку е веќе време, во жура шо викаш? Ќе го делиме, решам. 5 минути вика. 5 минути. Еве го, од моје прашање, молим те, ова прашање не мораш ни да ми го одговориш, земи го, нека се најдза таму. Постави му го на некој данец. Како што пуштет поздрав тегла ајвар од овде до Данска. Оние баш ајвар што е. Баш ајвар, оние најајвар. Данска, ете. Најајвар, што не е со пиперчи направено, со криптоните правено. Не бе, Неготин, неготински ајвар е, со љупени пиперки. Неготински убав е тој. Дали имаш освоено мече од оние глупине машини со фаќалка? Да, имам освоено мече. Оние што се вака, што Да. шетат внатре и Ама повеќе ќе платиш него што ќе освоиш. Имаш Тоа беше тоа. Тоа е одговорот на прашањето. Фала, фала ти. Мојот живот веќе не е да ја купи. Тоа е тоа точно, да. Мојот живот веќе не е ист после овој одговор. Извини се, Фала ти многу што учествуваше. Благодариме. Поздрав до Лешани, поздрав до Данска. Хемиски инженер, ела речи дома немат хемија. А, роднино? Аха. Што ќе кажеш ти, но? Ништо ќе притрчат, не, нема притрчат одма, ќе ти донесат ама за хепинец, што е. Медицински препарати. Да, и ако почне некој да фоткат, има нешто додаено плюс. Медицински препарати за хепинес, тоа овде синкаме многу. Сега ќе одбериме кој беше царот или царицата? Публиката ќе одбере. Публиката ќе одбере. Значи, со аплауз, со кој си поминавте, Ама прво да дојдат сите учесници на сцената, сите што учествувавте, да, вечерва, ќе ве молиме. Ајде сега да решиме финалисти, бе. Двобој. Двобој. Двобој, а? На рака да решиме. Пуштајте ги овде на паркети. Не се курчи, многу се курчи за години, бе. Ако, така И треба. за сантиметри, бе. Уште еднаш аплауз. Идемо, Игор. Лука? Чорапчијава победија. Ајде! Ајде, ајде! Почитувани дами и господа, фала ви што учествувавте во оваа шоу. Утре Сорај, фала на Лука што ми направи да ни е најјако вечерва. Потан аплауз уште еднаш за Таро. Long live the king! Да се кандидираш ти за градоначалник, ама со чорапи бе да му извадиш. И да ги натераш во општина сите со вакви да. Оу! Упај да те! Сите ќе кисниме по шалтери, она. Ама шалтери не вака одздола. Ама добро е сега, победи сега. Уште малу да го подистај, доле, да, подистај. Фала ви многу, преубава вечер имавме, четврто шоу, Стандап Комеди Маратон. Утре имаме шоу на англиски со специјална гостинка од Мексико. Лаура Лопес. Повелете, ако ви беше убаво, кажете на другачината, ако не ви беше убаво, пак кажете на другачината. Нека се шири славата, Софија. Thank you and good night. Браво.